Dobar den, počtuvani gledači. Ви спрекам еден топол, голем поздрав од комплексот Етно село Тимчевски. Заедно сме подготвени за новиот рецепт на денот со екипата на Алфа Телевизија и со персоналот. Пред се, сакам да ви се заблагодарам на сите фотографии што ги спраќате на страната на Вкусот на традицијата. Продолжете и понатаму, ќе станете учесници во наградната игра за најдобра фотографија, за најдобар рецепт од емисијата Вкусот на традицијата, што вие ќе ни го испратите, и добитници сте на еден ваучер од комплексот Етно село Тимчевски, ноќевање за двајца, во природа, уживање, мелем за душа и срце. Вие само гответе, фотографирајте и со тоа влегувате во наградната игра и можност за вас да уживате во овој прекрасен амбиент. Инаку, драги мои, ви ветив дека и во наредните емисии ќе зборуваме малку повеќе и ќе готвиме со просото, кој што е една од најкорисните житарки. Значи, кога ви објаснував за просото во минатата емисија, ви кажав многу работи, меѓутоа сметам дека ова зрно просо заслужува и уште повеќе да зборувам, не само тоа, многу е малку. Се разбира кога сакам нешто да кажам за него, дека многу специјалитети имаме од просото. А дали знаете дека откако постои човековата цивилизација, од тогаш се употребува просото? Ако га на некого ќе му кажете просо, ведаш му асоциација на храна за птици, за папагали. Нели малку смешно делува, меѓутоа едно од најзначајните храни за човекот е токму просото. Затоа користете го и правете од него многу. Еве, ние ќе ви дадеме идеи дека покре погачи, чорби, ќофтиња, можете многу работи да направите токму со ова просо. Јас ќе продолжам и во наредните емисии за просото да ви зборувам, дека е препол како се смети како лек за срцето, за лекување на многу болести на дигестивниот тракт, а исто така се смети за најмоќен лек за лекување на камен во бубрегот. Велат дека една чаша просо, да го полеете со 2 литри врела вода, која што е зовриена, да го ставите покриен садот во текот на ноќта, и утрото што ќе остане таа вода, треба да ја пиете така 15 дена и веќе вашиот проблем ќе биде решен. Да се вратиме на нашата кујна за овој традиционален рецепт, кој знае од кога и сосем случајно ни го испрати нашата гостинка Јагодка Томовска, кој што токму затоа не подсети да ја поканиме во нашата емисија. Значи, за овој рецепт нас ни е потребно 150 грама просо, кој што е предходно сварено. Се вари 5 минути, се остава во водата, значи, да накисне убаво, едно половина сат да се залади и ќе го прецедите. Или ако повеќе има испарено водата, еве, буквално ќе добиете ваква смеса. Како? Како да ви кажам, како тесто. Еве, гледате како изгледа тоа. Ќе ви биде потребно едно јајце, 400 грама јагоди, значи еден превкусен десерт без глутеин и здрав. 100 грама чоколадо за готвење, 2 супени лажици какао, ќе ни требаат 4 до 5 лажици шекер, еден ванилин шекер и малку низ прсти прашок за печиво, половина литар млеко и 1 децилитар масло. Многу е едноставно и многу брзо се приготвува. Едноставно, кога ќе ви е направено просото, можете од вечер да го сварите, значи буквално 5 минути да врие, толку му е потребно. Сега кај просото ќе го ставам шекерот. Ќе го ставам ванилиниот шекер. Ќе го ставам какаото. И сето ова заедно со млекото и со маслото ќе го мешам. 1 децилитар масло и млеко. И сето ова убаво да го измешаме, ама знаете како, убаво, лека по лека.
ќе треба малку подолго време. Убаво какаото да се растопи, да навлезе, да, значи да добиеме една убава налик на чоколадна смеса. Да нема гручиња од веќе свареното просо. И полека, полека со лажицата ќе си добиеме една убава смеса. Значи смесата на просото може да биде и како каша, а може и да биде со текстура на, на зрнца, значи, и да наликува дури и на, на орисот, на кршениот орис. Еве го, веќе добиваме убавата смеса. Супер! Одлично, дури можам и да проба малку. Леле, колку е вкусно. И му ставам малку сечка на чоколадо. Знаете што? Сега кога пробав, забележав дека јас би сакал уште малку шекер да има. Може би можете да ставите уште која лажица шекер, ако сакате да биде посладко. Иначе си е сосем доволно сладко, ама јас сум така повеќе за повеќе сладко. Ете така да има коцки. И ова само малку ќе го подпечеме. Значи не повеќе од 15 на минути на 180 степени. И ќе ги ставам и јагодите на половина пресечени најдозгора. Така. И сега ќе го ставам пецивото и ќе го ставам јајцето. Прво ова ќе го промешам. И едно јајце. И веќе тестото е готово за нашиот колач со јагоди од просо. Ќе го намастам плевчето. Ќе го ја ставам смесата. Манси се формира и ќе ги ставам сега јагодите од озгора. Сега е баш времето за јагоди, значи на половинки. Веќе ни е подготвен нашиот колач од просо со јагоди, да си го испечеме на 180 степени, потоа ќе го нарусиме со прав шекер и ќе го пробаме.
Ох, леле, каков е овој десерт, едва и чекам да го пробам и благодарам многу за рецептот. Ми кажа дека кога сакаш нешто сладко, ова го правиш дома. Да, баш онака е и лајт, што ви кажат ова е англичаните, значи освежувачко и лексно. Леле, пробај го само. Да ми кажеш мене просто, како ми изгледало. Просо и просто. Ама проширено. Леле, па јагодките како освежуваат? Абе, не джабе се викам јагодка. Да, кумот знаел какво име да ми стави. Да. Леле, не можам да престанам да го јадам. Можем една анекдота да кажам за ова името. Тогава се со сопругот веривме и тоа го прашал сестричит него. И како се вика невестата? Епа, вишна се вика. Он слушнал некој овоши. Не, битно да овоши. Драги мои, направете го ова и послужете го овој десерт топол. Само што ќе го извадите од ревна се запекува и топол ќе го послујте. Леле, колку е вкусен, колку е убав. Јагодката како му дава красато, па чоколадото. Леле, замерак, замерак. Значи, ова мислам дека можам цела тепсија да... Да, не можеш да се наедеш. Да, цела тепсија можам да изедам. Прекрасно. И направете го ова. Фотографирајте и спратете на нашата страница Вкусот на традицијата. И знаеш како велат јагодка? Колку повеќе знаеш, толку помалку сакаш да објаснуваш. Колку повеќе имаш, толку помалку сакаш да се експонираш. Колку повеќе си бистар и умен и имаш искуство, се помалку сакаш да се расправаш со луѓето. Ајде на здравје. Својот дом. Е така. Ајде на здравје. Да сме здрави и живи повторно да ни дојдеш во емисија. Да јадеме оваква храна која е, значи, пуна со витамини, минерали, меѓутоа не така си. Така. Ајде на здравје.